Водата од хидросистемот Злетовица, кој од вчера го снабдува Штип, е исправна од сите аспекти и од денес може да се пие, велат резултатите од Агенцијата за храна и ветеринарство. Наодите се добри, што потврдува дека водата од Злетовица до сите штипски семејства стигнува во исправна состојба и таа може да се користи за секаква намена. Велат од АХВ. Сепак, со оглед дека сабота е неработен ден, официјалните податоци јавното претпријатие ИСР ќе ги добие во понеделник, потврдуваат од претпријатието. Низ штипскиот јавен водовод од вчера просечно минуваат по 180 литри во секунда и наполно ги задоволуваат потребите на градот. Просечни 180 литри вода од вчера Злетовица испорачува на Штип во овој момент. И според анализите, оваа количина ќе биде доволна се до јуни, пошто Штип потребата за вода ќе ја зголеми за најмалку 20 проценти, кои дополнителни количини Злетовица е подготвена да ги испорача. Изјави за телевизија Стар директорот Миле Илиевски. Злетовица на Штип водата ќе му ја испорачува по цена од неполни 5 денари по кубик, односно за добиената вода ИСР на Злетовица ќе ѝ плаќа околу 2 милиони денари месечно. На оваа сума јавното претпријатие има дополнителен трошок од уште 1 милион денари, што сепак на крајот за ИСР е исклучително поволна варијанта во споредба со последната добиена сметка од 300.000 евра за струја за само еден месец.